Механизација ангажирана од општините Зрновци и Чешиново Облешево веќе недела дена ги реализира активностите за чистење на речните корита на Злетовска и Зрновска река и реката Брегалница, која поминува низ атарите на овие две општини. Во општината Зрновци истакнуваат дека паралелно со чистење на Зрновска река се чисти и Брегалница. Деновиве започнавме со чистење на речното корито на реката Зрновка и реката Брегалница. Овде се работи за добиени средства преку Министерството за транспорт и врски за чистење на реки. Добивме 8000 литри нафта и јас се надевам дека со оваа нафта сите оние критични точки на кои што доаѓаше до излевање на реката Брегалница ќе бидат решени и надминат проблемот од ланската година. Па јас се надевам дека тука ќе средиме околу 2 километра на реката Зрновка и околу 4 километри ќе бидат исчистени на реката Брегалница, со оглед на тоа што реката Брегалница ланската година и поланска година беше еден дел исчистен, така да со ова ќе направиме едно целосно чистење и очекувам дека поплавите веќе ќе бидат надминати. Станков истакнува дека паралелно со чистењето на овие две речни корита по собирањето на родот, ќе се пристапи кон чистење на каналите на Зрновско, како и поправка на полските патишта, уништени од поплавите годинава. За потребите на земјоделците од селото Мородвис ќе се градат и два моста на Морошка река за полесен пристап до нивите во полето. И во општината Чешиново Облешево се чистат речните корита и каналската мрежа. Се чисти речното корито на Злетовска река кај селото Уларци, а водостопанство Брегалница го санираше така наречениот Бугарски канал, кој ги прифаќа водите од осоговијата. Овие активности и во двете општини се реализираат согласно акциониот план на владата за чистење на речните корита и каналската мрежа, за што се обезбедени доволни количини на нафта. Активностите за општините од регионот ги координира Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи.